10 години. То е за нас јубилеј. Факултетот за туризам и бизнес логистика, знаеме сите дека е формиран во 2008 година. Уште во првата година ние почнавме да се ангажираме со одбележување на одредени содржини во функција на туризмот, гастрономијата и се она што мислиме дека е дел од нашата работа. Така, денес, значи 24.4.2018 година, овде во Гевгелија, во хотел Аполонија, и имаме таа прилика и нормално задоволство заедно со гостите да го споделиме нашето задоволство за организирање на 10-та поред туристичко-гастрономска изложба на алтернативни форми за развој на туризмот. Започнавме, како што напомена, во 2008 година. Тогаш имавме повеќе студенти. Во тој период имавме малку вработени, сега имаме друга ситуација, имаме повеќе вработени, бројката на студенти ни е помала, меѓутоа не значи дека не обстојуваме, напротив, атрактивноста на туризмот, гастрономијата и се она што е околу делот нели, на туризмот, исто така и бизнес логистиката, затоа што имаме и такви студентски програми. Сите студенти на Факултетот за туризам и бизнес логистика овде во Гевгелија се потрудија, како и секогаш, и тоа е 10 години, еве и годинава, да подготват гастрономски јадења, традиционални, изворни од нивните баби, родители, меѓутоа и тие, како студенти, во нивната креативност, да подготват современи традиционални јадења. Исто така, во рамките на ова 10-та поред изложба, ние имаме и други содржини, презентираме нешто и од нашето етнолошко наследство. Ке има штандови каде што ќе се видат и одредени експонати од традицијата, облекувањето, орудијата и се она што било дел од секојдневниот живот на нашите предходници. Исто така во рамките на ова 10-та изложба е истовремено ретроспективна. Ќе имаме прилика и посетителите, гостите ќе имат прилика да ги проследат преку PowerPoint презентација, да ги проследат сите предходните 9 изложби, каде што ќе може да се види како ние во текот на овие 9, односно сега и ова 10-та година, упорно сме работеле и сме постигнале од сферата нели, на туризмот. Напоредно со ретроспективата има и одредени други содржини, кои што посетителите тука од градот Гевгелија, меѓутоа и пошироко, ќе имат прилика да не запознаат и да видат се она што работат нашите студенти, колегите, и значи професорите и студентите, така да ќе имаме што да понудиме на денешниот ден. Сето тоа ќе биде подкрепено и со музички точки, тука ќе настапи и културно-уметничкото друштво Бојми од Гевгелија, исто така и музичка точка на млади уметници кои што ќе збогатат ова наша забава, односно во случајот изложба, која што има исто така едукативно, меѓутоа и забавен карактер со студентите и заедно со сите посетители кои што денес ќе престојуваат овој час и половина заедно со нас. Факултетот за туризам и бизнес логистика го направи своето, го прави 10 години, алтернативни форми за развој на туризмот. Колку го препозна тоа останати субјекти и од стопанството, и од државата, и од локалната самоуправа, па да се вклучат во тие алтернативни форми за развој? Има ли ефекти некако? Така. Нашите студенти, еве само ќе ви дадам како податок, во овие 10 години некаде бројката на дипломирани студенти околу 2000, од кои поголемиот дел од нив се веќе вработени во различни сектори од сферата на туризмот и гостителството. Тука во Гевгелија конкретно буквално речиси секој студент кој се завршил и е вработен во одредени хотели и гостителски објекти, меѓутоа и во не само во Гевгелија, туку и во околината, во Дојран и во другите места. Исто така наши студенти своето искуство го стекнуваат и преку практичната работа која што ја реализираат во хотелски и гостителски објекти во Македонија, меѓутоа и во странство. Така да тоа искуство не значи дека работа буквално во хотелиерството и ресторанството или во гостителството, туку и работа и во други алтернативни, значи во функција нели на руралниот туризам. Понатаму исто така наши студенти биле ангажирани исто и се уште работат и во делови на дават услуги на одредени туристички бироа, туристички агенции. Голем дел на наши студенти се веќе и туристички водичи, туристички придружници, раководат со туристички агенции. Исто така се собственици на угостителски и хотелски објекти. Така да полето на работа и на побарување на буквално од овој кадар дипломирани менаџери по туризам, угостителство, хотелиерство, ресторанство се барани на пазарот. Исто така наши студенти кои што дипломирани од насоката на бизнес логистика администрација се во шпедитерските служби, во осигурителните компании, така да се уште има потреба од овој кадар во нашето стопанство, меѓутоа и во странство дури имаме студенти кои што заминале во странство и станале успешни
успешни менеджери, па и вработени лица во одредени објекти, кај што се вработени во странство и во нашата држава се разбира. И како прво, 10 години од постоењето на факултетот, отворен е 2008 година, постоењето на факултетот за општина Гевгелија е многу големо значење, затоа што имаме доста потенцијали, добар квалитетен кадар, средното гимназија има туристичка школа, има економска школа, која што е многу е на некој начин голем бенефит и факултетот во самата општина, со тоа што излегуваат доста добри квалитетни кадри кои се вработуваат во нашите објекти што се отвараат се повеќе и повеќе и за кои што има повеќе можност да се отвараат. Самата изложба сакавме да биде како дел од наставата и самата изложба, идејата за самата изложба во 2008 година ја даде професор доктор Нако Ташков, тогаш беше декан на факултетот, и од 2009 година ја почнавме да ја организираме во хотел Аполонија, кај што тогаш бевме таму. Денеска, значи денеска го славиме јубилејот на оваа манифестација, 10 години од постоење на факултетот и 10 години од самата изложба, на која што има оваа година е збогатена со 3 нови изложби. Значи позади мене се гледаат постерите кои што се од 2009 до денеска, на секоја година посебно што имало организирано и како беше манифестацијата. Другата изложба е на деканот Никола Димитров, Каравани и Анови во југоисточен регион, и третата изложба е на професор Цане и нивниот проект за Малешевијата, која што ја збогати нашата изложба. Има поставки од самите студенти кои што ги носат своите предмети, кои што им се во наследство од нивните родители, баби и прабаби. И другата поставка е од основното училиште Владо Кантарџиев и еден мал дел од самиот факултет, кој што самите студенти ги донираат предметите на факултетот и остануваат во нашето кадриче. Во оваа изложба, освен студентите, се вклучени и самите родители, сите се возбудени за самата изложба, значи изложбата не ја спремаме во една недела, туку се спрема предходно, месеци однапред, и сите се вклучени во самата изложба. Еве, например, денеска ресторан Боко, кој што е еден од поелитните во Гевгелија, исто имаат нивен штанд, они секогаш се со нас и секогаш ни помагаат и за надпревари и материјално на секој може начин како како они можат. Исто фабрика Вори, исто и они ни помагаат покрај општината и сите што се државни и приватни институции. Значи, они ја препознаваат нашата изложба како можна презентација, на некој начин они не се тие кои што не поддржуваат исто за изложбата. Плани 2017 година, заедно со гимназијата, имавме еден мал мини надпревар. Меѓутоа, оваа година сакавме нешто да биде поразлично, па затоа одевме со други изложби, со други манифестации, за да биде поразлично од предходната година.